Силната конкуренција е рампа за македонските ракометарки во квалификациите за Европското првенство. По двата пораза од Русија, наред се два надпревара со уште една голема репрезентација. На првиот во Скопје, на Кале ке гостува Германија. Противник што мотивира, нуди драгоцено искуство, а може би и шанса за подвиг. В среда од 17.40 на првиот канал, пренос од ракометниот дуел Македонија-Германија.